Името на Средното обштинско училиште Ѓорче Петров одекна во широката јавност во земјава, благодарение на кошаркарските тимови од училиштето кои со своето прво историско учество на гимназијадата 2012-та го прославија. Машката кошаркарска екипа, која по победите на зонските и регионалните училишни надпревари, избори пласман во најдобрите пет училишни екипи од државата и го представуваше Средното обштинско училиште Ѓорче Петров на елитниот собир на училишни спортови, кој годинава се одржа од 10 до 12 мај во Прилеп. Успеа да се искачи на пиедесталот на победниците, освојувајќи го високото трето место на државно ниво. Успехот на кошаркарите, кои со етаблирањето на училиштето ја промовираат и општината Крива Паланка, беше повод градоначалникот Арсенчо Алексовски да им приреди свечен прием на бронзените момци, директорот на гимназијата и предметниот професор Ведран Белешковски. На приемот, покрај честитките за успехот, кошаркарите добија и торта, прославувајќи го достојно големиот резултат. Машката кошаркарска екипа од Средното обштинско училиште Ѓорче Петров се врати од гимназијадата во Прилеп со освоено трето место. Со бронзени одличија кои што го воздигна името на Средното обштинско училиште, но и на Обштина Крива Паланка високо, бидејќи третото место е за секоја пофалба, бидејќи оваа училишна екипа за прв пат се надпреварува на државното надпреварување за училишни спортски игри. Денес градоначалникот на Обштина Крива Паланка им приреди свечен прием на овие наши шампиони, да речеме. Да, па еве денеска ги на некој начин им обрнавме внимание во врска со нивниот успех. Навистина е успех, тука може да кажам едно големо благодарам од моја страна како градоначелник, како општина на Крива Паланка на нив, затоа што сепак не промовираат и како успешна општина и како луѓе од овој град, може да кажам големо благодарам и на нивниот тренер, затоа што сепак успех е за толку кратко време да се направи екипа која ќе постигне резултати. Тоа е успех и за директорот на гимназијата. Значи, сите тие работи се поврзуваат, имаме дефинитивен успех. Ова на крајот на криштата е и успех и на нас како општина, затоа што сметам дека во последните три години и јас како градоначалник и општината даваме посебен акцент за развојот на спортот во нашиот град, во нашата општина. Резултатите се тука, ги имаме секојдневно резултатите од пимпонгарите, од каратистите, од кошаркарите, од одбојкарите. Значи, спортот во овој град почнува се повеќе и повеќе да зима замав, а тоа значи дека имаме здрава млада популација, здрави млади луѓе кои ќе одат напред. Директорот на Средното обштинско училиште Ѓорче Петров, Миле Милковски, ја истакна важноста од развојот на училишните спортови, кои се само еден од начините и за развој на здрава и спортска нација, но и мотив за докажување и промоција на учениците, спортисти, кои со самото тоа го промовираат и училиштето. Успехот е неминуем кога функционира точно сите алки во нашето училиште. Прво, ја би испратил големи честитки до кошаркарската екипа на нашето средно училиште и се надам дека и во наредни период ќе постигнува солидни резултати. Она што го кажа граничално дека во последните неколку години се обрнува посебно внимание на спортот, а тоа докажуваат и резултатите. Значи, кога се вложува во нешто има и резултати, а тоа ние го направиме во нашата општина, односно и во нашето училиште. Јас како директор ги подржувам сите активности во делот на спортот и се разбира дека поддршката нема да изостане и во наредниот период. Да се биде ментор и предметен професор, предводник на една ваква генерација, силно мотивирани и докажани индивидуи на кои спортот им е примарна преокупација и ги носи високо кон сјајот на славата, е огромна чест, но и гордост, но истовремено и обврска која бара одрекување и посветеност, несебично залагање и труд, истакна професорот Ведран Белешковски. Професорот по спорт и спортски активности Ведран Белешковски заедно со Бранко Мануиловски беа предводници на екипата која што се врати со бронзени одличија и го воздигна името на Слу Ѓорче Петров на гимназијадата во Прилеп. Најпрвин, како поминавте на гимназијадата, како поминавте по групи и како сте задоволни комплетно од приемот? Значи, Сол Ѓорче Петров како гимназија првпат учествува во екипни спортови на едно државно првенство. Ова гимназијада учествувавме со кошарка, машки и женски. Прво се пласира, прво победија на зонските надпревари, каде што учествуваат Пробиштип, Свети Николе, Кратово, Куманово, освоивме прво место, потоа учествуваа на регионални надпревари, бараж за државно првенство, каде што учествуваат Кочани, Струмица,
Гевгелија и таму освоивме прво место, со што изборивме пласман на државно првенство за прв пат во историјата на СОУ Ѓорче Петров. Нормално е, значи, една екипа што прв пат учествува на државно првенство да биде аутсайдер, и другите екипи гледат малку со понижување на нас, не веруваат дека ќе поминеме групи на државното првенство, меѓутоа ние ги поминавме групите, се пласиравме во полуфиналето и каде што бевме поразени од Струмица, идне од првак на Македонија, па потоа освоивме трето место, значи во малото финале го победивме екипата на Ѓорги Димитров од Скопје. На самиот старт се соочивте со потешкоти. Бивте сврстени во група со доматините Прилеп, и во машка и во женска конкуренција. Како тоа го прифатија вашите надпреварувачи, вашите ученици? Овие ученици веќе членуваат во кошаркарскиот клуб Крива Паланка и веќе 3 години се надпреваруваат во младинските лиги и во трета лига на Македонија. Значи, тие се добро запознаени за текот на надпреварите и се имат соочени со секаков вид на противници. Ако судиме по зборовите на професорот Бранко Манојловски, кој што рече дека се уште учениците не се свесни што направиле, ја испишаа историјата на вашата гимназија. Како помина и женската екипа на ово надпреварување? Тие се вратија исто така со едно големо признание о том. Женската екипа на гимназијата СОУ Ѓорче Петров ги помина групите, се пласираше на второто место во групите, се пласираше во полуфиналето, каде што игравме со екипата на физкултурна гимназија од Скопје, каде што бевме поразени. Играа за трето место, разигруваа за трето место, мало финале, со екипата од Струга на Нико Нестор, каде што бевме поразени и го освоевме четвртото место, што е голем дострел. Но и тие се вратија со признание. Признанието беше за... За најфер плей екипа на првенството. Исклучителните констелации на настаните доведоа до етапно пробивање кон целта. Големото чекорење кон гимназијадата, но патот не беше ни малку лесен, рече професорот. Ко ова година беше трето место, до година ветуваме прво. Двете кошаркарски екипи во машка и женска конкуренција беа вистинско изненадување и освежување на државното надпреварување. И двете екипи се вратија со признанија. Машката екипа со медали, а женскиот тим кој беше на чекор до бронзата заврши четврт во конечниот пласман, но девојките беа прогласени за екипа која прикажа најфер игра на турнирот. Дека успехот е голем, свесни се и самите кошаркари, задоволни што ја опочнаа историјата на спортските успеси на училиштето и ја испишаа резината прва страница, ги пренесуваат своите искуства од надпреварувањето. И секако заслужните за бронзените одличија од гимназијадата, кошаркарската екипа на Средното општинско училиште Ѓорче Петров. Александар Крстевски е дел од екипата. Како поминавте на гимназијадата? Како сте задоволни? Првото коло бевте со доматините. Па првото коло да, бевме со доматините, со Прилеп, во група со уште една скопска екипа и ние. Првата утакмица со Прилеп остваривме победа од 15 разлика. Одигравме супер, со што таа победа ни донесе пласма во полуфиналето. Сте задоволни од организацијата, на целокупната организација на гимназијадата? Па, од организацијата на гимназијадата беше супер. Спиевме кај деца, наша возраст, се беше супер. Прв пат се надпреварувавте на државно надпреварување и се вративте со медали. Како сте задоволни? Дали покрај играта имавте можност и за дружење и за нови искуства? Па пред се многу сме задоволни, бидејќи сепак ова ни е прво искуство и наредната година се надеваме дека ќе има и повеќе успеси. А и сепак имаше дружење, бидејќи тоа се добри деца, се спријателивме и имаше доста дружење. Дали во кој било момент помислевте дека нема да успеете да се вратите со голем успех? Не, ние цело време се боревме меѓу себе и некако чувствувавме дека ќе земеме медал. Што е она што ќе ви остане во трајно сеќавање од вашето учество на гимназијадата? Успехот пред се? Па да, значи успехот пред се ќе остане во сеќавање, но и дружбата со дечките од Прилеп. Кажи ми, дали во кој било момент застанавте и си рековте ќе стремиме кон висока цел? Дали тргнавте со мотив да се вратите со медали? Дали го имавте победничкиот дух од тука? Па секако дека да, но тоа најпрво беше поддржано од страна на нашиот тренер Ведран, кој
многу ни помогна, не бодреше цело време и со силни тренинзи успеавме да освоиме медал. Ненаситни од радости, желни за уште поголеми успеси, момците си ветија себе си и на сите останати дека следната страница на спортската мапа на Средното општинско училиште Ѓорче Петров ќе ја извезат со златни букви. Беше исцрпувачки, во три дена игравме 4 надпревари, но тоа не не спречи да го одиграме последниот и најважен меч за третото место. Успеавме да собереме сили и да оствариме победа и да земеме медал. По се ова, останува само да им честитаме и да им посакаме следната средба да биде на највисокиот пиедестал на државните училишни надпревари.